Почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани. 11 години ВМРО-ДПМНЕ го кочеше напредокот, ги кочеше реформите. А сега, исто како и порано, повторно е во обид да го направи истото. Цели 11 години ВМРО-ДПМНЕ не успеа да организира и да реализира попис. А дури и оној кој што го започна, го прекина токму заради политички калкулации. Меѓу другото, потроши и 3 милиони евра пари на граѓаните. Поради ВМРО-ДПМНЕ, Република Северна Македонија е единствената држава во Европа која што нема организирано попис цели 16 години. Денес, со барањето за одлагање на пописот, ВМРО-ДПМНЕ сака нашата држава да остане единствена држава во Европа која не спровела таква значајна статистичка операција каква што е пописот. Пописот беше најавен уште минатата година, а 2020 година е годината кога би требало да се реализира согласно меѓународните препораки. За разлика од пропаднатиот попис во 2011 година, сега целовкупната подготовка за организирање на пописот е професионална и транспарентна. По сите меѓународни стандарди, а во неа цело време е вклучен и Евростат. Почитувани граѓани, пописот не е политичка, туку е значајна техничко-логистичка операција, важна и за граѓаните и за државата. Пописот е значен за добивање на детални податоци, кои се особено важни за натамошно креирање на политики и мерки на локално, регионално и централно ниво. Тоа е важно за напредокот и реформите. Важно е за граѓаните и за државата. ВМРО-ДПМНЕ мора да престане да ги кочи процесите битни за државата и граѓаните. Мора да престане да го кочи одржувањето на пописот. Република Северна Македонија не смее повеќе да си дозволи да биде единствената држава во Европа без спроведен попис.